Месец октомври е месец посветен на книгата, а најважно е книгата и важноста на читањето да се промовираат пред најмладите. Токму затоа Битолската универзитетска библиотека „Свети Климент Охридски“ организира активности, односно средба на ученици со битолските писатели, под мотото „Писателите зборуваат за книгата“, со цел учениците да се запознаат со писателите, нивната дејност и творештво, воедно да се мотивираат да ги читаат нивните дела, но и самите да пишуваат. Активноста ни е наречена „Писателите зборуваат за себе“. Сакаме од најмала возраст децата да почнат да читаат, меѓутоа многу важно да ги запознат битолските писатели, односно роднокрајните писатели од Битола, да ги мотивираме да ги читаат нивните дела, меѓутоа и што е најважно, значи да читаат, меѓутоа и да творат нашите најмили дечиња. Периодот на возраста од 6 до 10 години е многу важен за формирањето на односот на човекот кон книгата. Најпрво треба да се створи навика, дисциплина и култура кон читањето. Писателите апелираат континуирано да се посвети време за читање дома, зашто поддршката од родителите е од есенцијално значење. По повод месецот на книгата, октомври, чест и задоволство е да се биде дел од ваков проект. Имајќи предвид дека уште од најмали нозе, нели, треба да знаеме да пишуваме, да говориме, особено за оној аспект од македонскиот литературен јазик, кој што бара огромна посветеност, особено за дечињата, малите, најмладите кои сакаат да пишуваат. Еве, како дел од овој проект се наоѓам и јас, споделувајќи ги сите мои искуства досега како писател. Важна е таа средбата. Прво, од гледна точка што ќе го видат авторот, писателот и така натаму. Второ, авторот ќе ги поттикне и за пишување и за читање. Особено треба да се чита. Ако се чита, резултатите сами по себе доаѓаат. Па така и оваа работилница ќе има на крајот секако добар успех. Активностите по повод месецот на книгата се организираат со цел поголема популаризација и афирмација на книгата и творештвото, важност и значењето на читањето, особено во најраната возраст.